За вечерашната емисија да биде успешна, потребно не е само вашето внимание и програмата на Канал Визија. По кратката пауза, останете со нас. По повод празникот на виното и љубовта, гимназијалците одржаа поетска вечер насловена како «Фолклорот не е мртов». Почитувани гости, добра вечер. Вечера веќе традиционално ќе зборуваме за љубовта. Тоа е болесно на облакот кој леви меѓу звездите на занос и посакување. Се собрале, комшиите. Се собрале, комшиите. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, комшиите и другарките. Веќе втора година со ред, односно повеќе станува и традиционално, гимназијата токму на овој ден организира еден настан. Настан во кој пробува да поврзе некои работи кои сметаме дека се важни за секој човек. Кога велам важни за секој човек, најмногу мислам на оние работи кои не поврзуваат како луѓе, а тоа се пријателството, друштвото, љубовта, виното, поезијата и така натаму. Ова година решивме како гимназија да направиме еден арт перформанс во кој би поврзале неколку уметности. Би ја поврзале драмата, би ја поврзале поезијата, би поврзале музиката и сето тоа склопено во еден перформанс кој е наречен «Фолклорот не е мртов». Макотрпни беа подготовките за овој настан. Голема благодарност, ја користам ова прилика нормално да изразам една благодарност до сите оние кои го поддржаја овој проект. Пред се тука мислам на сите оние луѓе кои вечерва се тука. Се надевам дека ќе уживаат исто како што и ние уживавме додека го спремавме нештото. Би сакал да се заблагодарам за несебичната поддршка од директорот на гимназијата Мирчаца, господинот Кире Николовски, како и оној тим кој работеше со мене за спремање на овој настан, тоа се професорите Наталија Гарбеска, професорката Елена Стојановска и професорот Никола Толомановски. Нормално, ние колку и да се трудевме, нашата екипа и директорот, немаше да биде ништо од ова доколку не беа прекрасните, можам слободно да речам, квалитетни ученици од нашата гимназија кои ќе го направат овој перформанс беспрекорен. Вечера, како и секоја година, гимназија Миричаце повторно организираше поетска вечер. Мислам, ова година одлучивме да биде како арт перформанс, за да бидат сите уметности вклучени. Сакавме да направиме една синтеза на двата празници, едниот православен, другиот католички, Свети Трифун и Свети Валентин, и сакавме да ги стакнеме нивните страни. Мојата улога беше, бев келнер, и водител, отпеав една песна и кажав некои прозни дела. Спремавме околу еден месец,
благодарени на македонска куќа која што ни отстапи простор и до професорите кои што се залагаа за овој проект. Веќе станува и традиција, веќе втора година се одржува поетската вечер на Свети Валентин и Трифун. Ние се спремавме еден месец и тоа излезе успешно, како што видовте сами, атмосферата беше прекрасно весела. Првите зборови што ни ги кажа професорот по македонски јазик бе, ако мислите дека не можете да учествувате овакво нешто, откажете се. Ние бевме упорни и постигнавме тоа што го постигнавме и испадна многу добро, одлично. Во нашиот следен прилог погледнете како сами да си направите маска за прочка. Се наближува празникот прочка, па по тој повод денес решивме да ви дадеме една мала, едноставна идеја за тоа како вашето лице да го трансформирате во скелетен лик. Започнете со целосно нанесување на бела боја за кожа на вашето лице, изоставајќи го пределот кај очите. За почист ефект може на избојната површина да додадете безбојна пудра за лице. После тоа, земете црна боја за кожа и исцртајте го долниот дел на коската од лицето, слегувајќи надолу по вратот за да го избоите целосно. Исто така, исполнете го со црна боја и пределот околу очите и долниот дел на носот за да изгледа како на тоа место коската да е скршена. Со белата боја, коригирајте ги местата кои не ви се допаѓаат. Потоа со црната боја, исцртајте формата на лицето и неговите контури, каде што се наоѓаат коскајните шуплини. За исцртувањето на забите, само повлекувајте вертикални линии по устата, а после тоа пополнете ги деловите на коскените шуплини за да се добие ефект како во тие делови да нема ништо. Dance until the morning sun. You don't know why, you don't know how, you don't know where to love again. You let me and then show me. Деталите го прават и следот пореалистичен, па затоа додадете некои детали на лутина и агресија на лицето, како и покнатени на челната коска и коската на долната вилица. За крај може да додадете малку боја врз покнатините и секако додадете малку сенка околу контурите за подефиниран изглед.
Тоа е тоа. Уживајте во вашата маскирана вечер. А сега време е за вашиот неделен хороскоп. Неделен хороскоп. Овен. Ако го пнеете по љубов, подобро видете околу вашите обкружување. Оние кои не се во врска, ќе уживаат во своето секојдневие. Работа. Повеќето главни потези ќе зависат од другите, но вие полека, дел по дел, ќе преземате во своји раце. Здрави. Добро е да престанете со грижи. Бик. Вашиот љубовен живот нема да биде толку атрактивен, но нема да биде празен. Ќе имате повици за забава, но површно. Нема да имате многу време за расправање и анализирање. Ке дадете се од себе за да успеете, а воедно другите ќе ве поддржуваат. Може не падне имунитетот. Земајте витамини. Близнаци. Овие денови ќе ви годи да останете дома, со саканата личност. Нема да ви бидат потребни социјални мрежи. Време е да поставите свои планови и да работите според нив. Така ќе бидете поефикасни. Добро ќе ви дојде вежбање. Рак. Опуштањето е нешто што во секој момент добро би ви дошло, но вие постојано барате нешто по секоја цен. Речи си со сила. Особено добро ќе им оди на оние кои во својата професија ја користат интуицијата или треба да се борат. Задржете некои работи за себе. Лав. Вашите фантазирање и реалноста ќе ви се мешаат по љубовниот живот. Речи си секојдневно. Ке барате ништо не секојдневно. Подобро е да се спуштите долу. Ке стигнат интересни вести и сега ке можете да работите со полна баре. Добро е да се ослободите од напорни луѓе. Девица. Пријатната атмосфера ке владее во вашите лични односи. Не мора да биде се како што сака вашиот партнер. Направете нешто како што сакате вие. Работа ќе има доволно, но многу нешта ќе бидат зависни од вас. Совет за вас. Немојте бурно да реагирате. Вака. Дојде време да дишете полесно. Партнерот со задоволство ќе ве слуша, а истото се очекува и од вас. Работите во домот или таквите работни мирни простори ќе ви се случуваат спонтано. На работното место можно е расправија помеѓу вас и вашиот шеф. Бидете мудри. Совет. Фокусирајте се на оно што го сакате. Скорпи. Секој ден, подобро и подобро, ќе ви биде во присуство на саканата личност. Некои може да тргнат на пат со девојка, некои се повеќе и повеќе ќе се сближуваат, а трети пак ќе почнат напорно да излегуваат. Ќе добиете дополнителни поени на работа, затоа и не загрижувајте се. Ќе се грижите за пари. Стрелец. Ке има мали љубовни грижи од време на време. Оние што се сами ке бидат малку вкочанети. Ке бидете ефикасни во извршување на работите. Работете според правилата. Бидете внимателни во собраќајот. Јарец. Можна е потреба да дистанцирате со саканата личност. Ке останете расположени за забава. Многу мина ке патуваат во друг град поради работа. Проверете ја вашата состојба на автомобил. Водолија, оваа седмица нема да бидете во најдобра љубовна форма. Ке забележите дека се уморувате и дека ви е потребно два пати повеќе за да ги завршите работите кои инаку сте ги завршувале побрзо. Совет за вас, одмарајте редовно и спијајте доволно. Тоа вас ви е потребно. Риби, некои риби ќе поминат подолго време од планираното за да импресионираат драга личност. Некои ќе бидат активни во создавање на нови контакти. Потрудете се да го одработите она што морате. А потоа, посветете му се на она што го сакате. Совет, немојте да бидете премногу скромни. Се што е убаво кратко трае, па тука е и крајот на нашата денешна емисија. Се гледаме во четврток во 22 часот. Останете со нас.